Ако на Силекс му треба две убави акции, едната по левата и едната по десната страна, да постигне два гола, Белистер по два прекини погодува. Лявдрин фазливо центрира, во 5 метри Риста Илиевски ја надскока одбраната, голмано Данијел Божиновски не излезе ниту да боксува, ниту да посмета, ниту да интервенира и резултатот е изравнет. Како половина час во Битола, еден од најубавите надпревари под Тубе кафе